Ромскиот ресурсен центар заедно со поголем број на невладини организации оваа недела ја слави неделата на децата. Инаку денеска на 10.11. го одржавме ревијалниот фудбалски натпревар со деца, ученици од основните училишта 26 јули и Браќа Рамиз и Хамид. На овој интеркултурен ревијален фудбалски натпревар децата имаа можност да се запознаат меѓу себе, да се дружат пред се и на краиштата да се забавуваат и да останат понатаму другарчиња, се со цел, нели, различните националности да се дружат меѓу себе. Па, оваа недела беше многу напорна, пред се за нас како организатори, но за децата имаа можност да се дружат преку овие активности, нели, имавме најнапривин, имавме инфо-деј отворен за населението во Шуто Оризари, за деца да се информираат дека оваа недела е недела на детето и дека преку нашите активности ќе може да се запознаваат повеќе за нивните права. Потоа следеа две работилници во основно училиште Браќа Рамиз и Хамид и во основно училиште 26 јули. Со тоа, на еден начин со тие работилници ги информиравме децата, да им дадовме можност да дознаат повеќе за нивните права. И ова е последниот натпревар воедно од Недела на децата, така да ние со овие активности ги привршуваме нашите активности во рамки на Недела на децата. Значи, после овој фудбалски натпревар следи уште едно мало заедничко дружење меѓу учесниците, при што ќе имаат можности дополнително да се запознаат со себе, да разменат контакти и да се дружат понатаму, после оваа недела. Пред се ова многу значи за нив, со ова им се дава шанса да дојдат до израз тие, дека и тие имаат свои права, дека и тие имаат можности да се дружат меѓу себе, дека освен тоа што имаат обврски да одат на училиште, имаат и други права, значи имаат право да се забавуваат, имаат право на рекреација. Еден вид на начин на ова беше овој интеркултурен фудбалски натпревар. Има шанси едноставно да се дружат меѓу себе и да се запознаат повеќе. Пред се, нели, има учесници од ромска националност, албанска, имаме од босанска националност, бошњачка, албанска, исто така. Така да, пред се, даваме можност на населението од Шуто Оризари, повеќето националности, барем децата, да имаат соживот и да се забавуваат меѓу себе. Благодарам. Фала многу на посетеноста што цела оваа недела Бишуштар Вакти не следеше цело време преку вашата покриеност на нашите настани. Така да ве поканувам и на последново дружење во пицерија Сенада, каде што ќе имаме можност да се дружиме дополнително. Само. Фала многу.